Извештајот од извршената контрола врз Вишото јавно обвинителство стигна во јавноста пред да биде испратен во институцијата која била предмет на контрола, обвинува шефот на Вишото обвинителство Мустафа Хајрулахи. Ова е колешката Мирослава Симоновска од Слободен печат. Беше понеделник, 9 часот наутро. Ние бевме единствените, меѓутоа до нас седна уште една група машки лица. Јас искрено се сомневам дека ја озвучија масата до нас. Не очекувавме дека за прв пат ќе го исцртаме моделот по кој оперира една опасна група. Пет вработени во Вишото јавно обвинителство го пријавиле Мустафа Хајрулахи за малтретирање, вознемирување на работните места. Се сеќавам дека тоа беше летото, кога обвинителот Мустафа Хајрулахи ме повика кај него во кабинет и така и постапувавме. И кој ви беше првиот впечаток кога ги чувте нивните сведоштва? Ако ова што го зборуваат е вистина, тогаш за прв пат имаме директни сведоци за тоа како функционира корупцијата во обвинителството однатре.